Почитувани гледачи, добро утро. Пред новогодишната еуфорија веќе одамна не се чувствува во Македонија, а за граѓаните на главниот град, како нова година, овој пат да е забранета за прославување. Траурни вести од земјата, од регионот, но и од светот. И затоа во студиото го имаме Дејана Донович, кој ќе ни ги каже најбитните вести од светот. Дејан, добро утро. Добро утро. Косово, како е? Уште ли е напнато? Да, 10-ти ден се србите на барикадите. Таму напнато е тоа што покрај тие барикади кои стојат таму србите, значи ги блокираат патиштата околу српските општини. Косовската полиција интензивно апси поранешни припадници на косовската полиција од српска националност, кои за подсетување пред околу месец дена ја напуштија, нели, косовската полиција во знак на протест поради регистерските таблички. Значи, се почна од тие регистерски таблички српски кои не ги признаваат косовските власти, но сега тие ги апсат овие поранешни припадници под образложение дека учествувале во демолирање на неколку општински изборни штабови. Да подсетам, на 18 декември беа предвидени и воредни општински избори во српските општини, каде кои поради безбедносната состојба на Косово се одложени. Значи, уапсени се до сега петмина припадници на косовските, на поранешните косовски полицајци од српска националност, што дополнително е зголеми тензијата. Вчера имаше мала тензија и на границата кон Србија во пределот на Јарине, каде КФОР за прв пат, по подолго време, распореди дополнителни, би рекол, војници. Ајде, тоа не е некоја голема бројка на војници, но неколку десетици војници разлекува бодликава жица, откако ја добија информацијата дека од Србија, од тој дел таму што се граничи со Србија, а ќе дојде голем број на десничари, значи Срби од Србија, да дадат подршка за Србите на Косово. Ја видов, имаше и Срби од Црна Гора и Срби од Република Српска. Зборувам од српска страна да дојдат, сакаа да влезат на Косово и да им дадат подршка на тамошните Срби, но и КФОР и српската полиција ги спречи, па по едночасовно манифестирање на гневот, револтот и негодувањето со ситуацијата, тие мирно се разотидоа, но ете, и по 10 дена искрите се уште трајат, така да таму состојбата е напната, бидејќи, повторно ќе кажам, се уште има барикади. Дополнително ми се чини се подигна надежта со барањето на Српскиот државен врв и председателот Вучич, кој му дадоа и официјално писмо на командантот на КФОР пред 3 дена со барање да дозволи КФОР да се распоредат српски војници и полицајци во деловите каде што живе српско население и така да им пружат поголема заштита. КФОР се уште не одговори на тоа барање, но упати неколку сигнали командантот на КФОР, кој патам треба да го дозволи. Тој влез на српската, евентуално, на српските безбедности сили. Ако е правно формално. Да, правно формално, кој даде веќе сигнали дека КФОР е доволно оперативен и способен да ги спречи сите тие, ги заштити сите граѓани на Косово без разлика дали се Срби, Албанци или нешто трето. Така да, иако официјално Белград не доби сигнал дека нема да им дозволат, се повеќе од сигурно е дека Србите нема да добијат дозвола за влез со своја војска и полиција, но ми се чини како капак на цела оваа ситуација, нели, задниве 24 часа беше и интервјуто на Албен Курти, кој за Дојче Веле даде неколку пораки. Едно од пораките беше дека Србија е нереална и дека доколку Србија влезе со своји трупи на Косово, на независно Косово, тоа ќе се смета за воена агресија. Исто така, на прашањето на новинарот дали би се сретнал со Вучич, бидејќи Вучич ги нарече дека се терористи политичарите во Приштина, вклучувајќи го и Курти. Курти одговори ладно дека Вучич изминатиот период многу често ги менувал ставовите, па би седнал со него што да не, бидејќи веројатно и до тогаш... И некој пати се сретна. Да, Вучич ќе го смени ставот, на некој начин, подгревајќи ја дополнително и онака затегнатата атмосфера. Моја проценка е дека
поради тоа и се уште не му се дава дециден одговор на Белград дека нема да им дозволат распоредување на српските воено-полициски сили на Косово, бидејќи доколку сега у цела оваа состојба го добијат и негативниот одговор, се стравува дека може дополнително да се дестабилизира ситуацијата на Косово и да се зголеми тензијата и револтот на тамошните Срби. Украина? Па таму и натаму продолжува на војна, која одамна веќе не ја нарекуваат специјална воена операција. Борба со дронови, една нова фаза, би рекол, во војната во Украина. Се уште имам дилеми зошто се уште не е вметнато военото воздухоплоство на двете држави. А добро, е вметнато, но не во мерка која што очекуваме. На фронтовите во Украина трајат тие маневри на руската армија и на украинската армија, се судират и натаму е крваво кај Бахмут, овој овој дел каде што русите се обидуваат пред зимата да, иако зимата е дојдена таму, да го освојат Бахмут, стратешки важниот град, и така го оцепат тој дел на Луганск и Донецк и да го ослободат. Од друга страна, Украина интензивно стрела врз... Веќе се улични борби, веќе е тоа сериозно. Да, меѓутоа, украинците возвраќаат на Крим, возвраќаат на делови каде што Русија веќе одамна го смета за своја територија. Тоа таму владе е војна, но она што беше интересно за викенда што излезе... Да, тоа имаш една... Синоќа ти објави таа информација. Да, за... имавме на Слободен печат. Атентатот на Герасимов. Да, практично веста беше дека американците, што е нели чудно во цела оваа ситуација, ги се обиделе да ги спречат украинците да направат атентат врз началникот на рускиот генералштаб, генерал Геннадий Герасимов, именно за што се работи. Геннадий Герасимов е началник на Сдруженијот генералштаб, еден од доста фалените воени експерти од областта на тенковско војување, со големи трудови во меѓународно ниво пред да дојде цела оваа состојба со Русија и војната во неа. Тој дошол наводно да направи, да ги види единиците, инспекција на единиците на теренот кои се борат во Украина. Наводно ЦИА ја имала таа информација, но не сакала да им ја даде на украинците дека ќе дое началникот на генералштабот на украинска територија, за да не се обидат да направат атентат врз него. Меѓутоа, за сега не беа изјаснети околности, како што иде тоа во разузнавачките милија. Украинците наводно добиле таа информација, дознале каде и кога Герасимов ќе дојде во Украина и извршиле напад во делот каде што сметале дека е таму. Според последните податоци, имало десетици повредени и загинати руски војници, но не и Герасимов, па во ЦИА, односно во Вашингтон и во Конгресот започна една внатрешна дебата како исцурила и процурила таа разузнавачка информација, особено што САД и политиката на САД според овие извештаи се противи за ликвидација на високи руски воени и политички функционери, бидејќи САД стравува дека доколку дојде до таква ликвидација, може да дојде до отворена војна со Русија, бидејќи Русија сигурно ќе се одмазди, особено кон САД, бидејќи е свесна дека само САД и може да го имаат капацитетот да ги дознаваат тие разузнавачки информации. Повторно ќе кажам... Значи, се уште сме далеку од тотална војна. Па, мене ми се чини дека разумот се уште владе кога се во прашање големите да ги укрстат директно своите ракавици, што би се рекло спортски, но факт е дека американците не сака директен судир со Русија, но факт е дека им одговара овој судир преку Украина, нели, да како си војна. Како велат, подготвени се да војуваат со Русија до последниот украинец и подготвени се економски да се борат со Русија до последното евро. Така барем велат во светските медиуми. Дејан, ако немаме ништо друго, мислам дека беше исцрпен за најбитните теми. Светот од 24 часовно се врти, имаме за се и се што можеме да збориме. Можеме да збориме и за вчерашната иницијатива на 5 поранешни советски републики. Ајде! Кој подпиша еден договор од Азербејджан да доаѓа чиста енергија за потребите на Европа. Практично Европа се обидува
се мисли на газ? На газ и на струја пред се. Пред се на електрична енергија, бидејќи треба да оди кабел да се пушти под Каспиското море, под Црното море и така, тоа да оди до Европа. Така да Европа сака да ја замени комплетно Русија, да нема зависност од електрична енергија. Се разбира, тоа беше договор вчера подпишан во Азербејджан на 5 држави, заедно со Европската Унија. Таа информација се уште нова, не можеме, но едно е сигурно, очигледно дека светот се обидува да ја намали зависноста од Русија за енергенци, вклучувајќи ја тука и електричната енергија. Овелиме светот, мислиме на Европската Унија. Па добро, Европската Унија, но и поранешни Советски Републики, Седжан, ако приметуваш, барем оно што го гледаме, не знаеме сега што е зад колисите, и неколку поранешни Советски Републики кои беа со Русија полека се повлекуваат. Азербејджан е една од првите поранешни Советски Републики кои почнаа да му го вртат грбот да ја вртат грбот на Москва. Тука се разбира и Ерменија, која е разочарана во војната со Азербејджан, што не доби помош од Москва, иако таму седи проевропска влада во Ереван, но русите затоа не му дадоа подршка, па го загубија Нагорно Карабах. Казахстан сме сведоци што се случува. Казахстан се па не, речи си цел Нагорно Карабах е освоен. Но, се уште има еден дел. Казахстан, гледаме дека најголемиот сојузник кој беше, што се вели до вчера на Русија, како да одстапува од тоа сојузништво. И сега да не ги набројувам, ги има многу од тие поранешни Советски Републики, кои некако или не се согласуваат со политиката на Путин, или па може би некоја тактика и политика за која ние се уште не сме доволно компетентни да коментираме. Благодарам, навистина беше исцрпен. Ти повторно и утре ќе го правиш ова истото. А ние, почитувани гледачи, одиме со краток блок на реклами и со првиот гостин за денеска.